Работата на анестезиолозите во операциите кај пациентите е клучна. Македонија има вкупно 206 анестезиолози. Од Сдруженијата убедуваат дека во македонскиот здравствен систем се користат најсовремени методи и апарати и дека нема недостаток од овој кадар. Прво, бројката е доволна, а второ, и многу важно е да се каже дека во надскопските клиники и во градската болница Свети Нава Мокрицки и 8 септември веќе специализираат една голема група на специализанти, така да бројката е со тенденција да расте и мислам дека во моментот таа бројка ги задоволува потребите на државата. Во моментот само во Гевгелинската болница има потреба од подршка на анестезиолозите од клиничкиот центар во Гевгелинската болница. Така да мислам дека само таа потреба е присутна во моментот. Денеска голем број на врвни анестезиолози од земјава, но и од странство ке споделат искуства на Третиот Балкански конгрес. Темата е анестезија во ортопедската хирургија и интензивното лекување. Исто така, конгресот ке биде збогатен и со две работилници од областта на анестезиологијата, а ке имаме и реномирани предавачи од Европската унија, од Балканските земји, од Турција, од Израел и очекуваме двајца колеги да пристигнат и од далечната Индија. Интернационалниот собир според учесниците ке овозможи развој на анестезиологијата, но и по-квалитетно лекување на пациентите.